сега замислете, еве вака на памет зборувам, од тие 70-тина, половината нека да продолжат да работат. Половината, 20 да продолжат од секоја година да ја афирмираат македонската култура во Кина, во Кореја, во Франција, во Словенија, во Хрватска. Кај ќе ни биде крајот? Меѓутоа, тоа треба да биде проект што не се прекинува, а државата мора да што повеќе средства да вложува, да има што подобри услови за работа и при тоа да се обидеме и летната школа и самите македонски образовни институции да се обидат да продрат не само во овие познати македонистички центри во странство, меѓутоа да пробаме да освоиме и нови непознати до сега центри каде што не се изучува македонскиот јазик, зашто тоа е стратегија, така се работи, така работи целиот свет. Сегде помалку, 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 да се стигне до едно ниво каде што барем во секоја земја да имаме по еден убав македонистички центар, ние ќе бидеме одлични.